Заеднината на работата базирана на достоинство и респект и улогата на социјалните партнери во спречување на вознемирувањето на работното место се разговараше на семинарот што го организираше Унијата на автономни независни синдикати, а на кој учествуваа представници од синдикатите од регионот, Асоцијацијата на работодавачите и представници од Министерството за труд и социјална политика. Дискриминацијата на работното место е процес и не може да се заврши преку ноќ. Ја има секаде во светот, но треба заеднички да се работи меѓу социјалните партнери. Со поддршка на ИЛО се отворија SOS линии за да се пружаат сервиси, давање на услуги на жртвите на вознемирување на работно место. Значи, проектот се викаше идејата на работата заснована на достоинство и почит. Во тој период ја искористивме можноста и сметавме дека би било добро да се на некој начин здружиме. Значи, со адвокатската канцеларија Велковски-Бурјаковска се потпиша меморандум за соработка и тоа продолжи така да одредени правни совети и застапување на такви странки ги презема она. Синдикатот бара на сите работници да им се обезбеди достоинствена работа и плата, да бидат уредно пријавени, да примаат редовна плата, да им се исплаќа надоме за прековремена и ноќна работа, искористување на правото на годишен одмор во целост, а согласно закон, плаќање на сите придонеси. Синдикатот е единствен кој се залага за почитување на човековите права и слобода во правна држава, демократија и слободен пазар и води вечна борба против кршење на работничките права. Исто така, синдикатот се бори за почитување на личноста и интегритетот на секој работник. Се бори против злоупотреба на работничкиот труд, против работа на црно, корупција, дискриминација и вршење на мобинг врз работниците. Само здружени во синдикат, работниците имаат право на колективно преговарање за регулирање на условите за вработување, работа, како и на други права од работен однос, како и право на штрајк, но и преземање на сите форми на синдикални акции. Комплетната законска регулатива на проблемот на дискриминација го имаме регулирано низ многу закони и околу 20 закони ја третираат оваа област. Дури некогаш бевме на мислење дека тој поим е пренормиран. Дури и правниците не можат да се снајдат најдобро, а камоли работниците. Мислам дека проблемот на дискриминација на работното место не може да се реши преку ноќ. Напротив, потребни се трите социјални партнери и многу сила е потребно за да ги заштитиме вработените кога дискриминацијата е во прашање. Се поставува прашање зошто толку малку правосилни пресуди има од усвојувањето на законите. Од 2012 година до денеска имаме само 7 правосилни пресуди и се поставува исто така прашање зошто е тоа така. Стравот кај вработените од губење на работното место е голема причина за непријавувањето на дискриминацијата. Нашиот синдикат е прв во Албанија која иницираше кампањата за Конвенцијата 190 и 5 години организираше кампањи, семинари за лобирање, обуки, летоци, спотови на социјалните мрежи. Целта е зголемување на жените на пазарот на труд и намалување на родовиот јаз, вклучувајќи го и јазот меѓу платите и пензиите, поддршка на модерните семејни политики на земјите членки за справување со демографските предизвици. Конвенцијата 190 на Меѓународната организација на трудот во Албанија е одобрена на 21 јуни 2019 година. Тоа е првиот меѓународен договор со кој се признава правото на секого да работи без насилство и вознемирување. Признава дека насилството и злоупотребата во работната средина представуваат кршење или злоупотреба на човековите права. Може да заклучиме дека и од моја страна, и од моје досегашно искуство, и од она што јас сум го прочитала во пракси, и она што сме ние го изработиле во канцеларија, важечкиот закон со кој треба да се обезбеди заштита од мобинг за нас е нефункционален и итно потребно е донесување на некои си промени, на не некои си, него конкретни промени во самиот закон, со кој ќе се обезбеди реална можност за заштита од психичко вознемирување на работно место. Тука некои мерки треба да вклучуваат сеопфатни политики. Работодавачите треба да развијат и спроведат сеопфатни политики кои јасно ја дефинираат таа нулта толеранција на насилството и вознемирувањето и овие политики треба да им се соопштат на сите вработени и редовно да се ревизираат за да се
обезбедни нивната ефикасност. Понатаму обука и едукација, сите знаеме дека треба да работиме на обука и едукација и секој еден работен треба да си знае своите права. Понатаму треба дефинитивно да работиме на безбедни механизми за известување, не би должела да читала дефиницијиве, ако сакате ќе ја споделам текстот кој што го спремам. Понатаму треба да имаме услуги за поддршка. Организациите треба да обезбедат услуги за поддршка за да им помогнат на жртвите од насилство и вознемирување. Ова може да вклучи пристап до услуги за советување, правна поддршка, медицинска помош. Дополнително, работодавачите треба да се погрижат вработените да се свесни за достапните ресурси за поддршка во и надвор од организацијата. И при тоа треба да имаме и секојдневна соработка, како и развој на добри практики. Денеска слушнавме неколку добри практики од нашава држава, како и околните држави, што е добро да се слушнат. Со тоа што сметаме дека треба да и работодавачите и организациите на работниците треба да се работуваат и да ги споделат најдобрите практики и успешни стратегии за спречување и справување со насилство. И тука секако се форуми, конференции, работилници, меѓутоа никако не заборавајте дека во денешницата најдобар начин на комуникација се медиумите, како и социјалните медиуми, морате да стигнете дефинитивно, сите мораме да стигнеме до секој еден.